Ке прифатат ли иницијативата на Граѓанското здружение и председателката Ана Симонова за распишување референдум на кој граѓаните треба да се изјаснат дали се за или против изградбата на мини хидроцентрала на Мала река? Членовите на Советот на Обштина Кочани, кои досега декларативно се изјаснуваа дека таков енергетски објект е опасен за животната средина, или може би ќе најдат мана на постапката, па ќе го одложат изјаснувањето на локалното население. Како што во моментот стојат работите, сега врелиот костен е во рацете на правната служба при локалната самоуправа, која треба да даде стручно мислење како референдумот да се спроведе. Дознаваме дека Обштинската администрација потврдила дека Сдруженијето Грин Орага доставило писмена иницијатива за распишување референдум, но со неа немало и подписи од граѓани и друга документација, па како таква е препратена до председателот на Советот на Обштина Кочани. Граѓанската иницијатива за организирање локален референдум очекува дека на овој начин ќе им се возможи на граѓаните да го кажат собствениот став дали се за или против енергетскиот капацитет. Меѓутоа, суштинскиот проблем околу мини хидроцентралата на Мала река е задоцнетата реакција на надлежните во Обштина Кочани, кои за неизината изградба дознаа дури во последната година од мандатот, откако беа издадени сите документи, мислења, елаборати и одобренија од надлежните институции и министерствата и откако концесионерот го платил недоместокот од околу 30.000 евра. Поради тоа што обштинските фактори 3 години не знаеле за овој проект, што е несватливо и на јавност не го соопштија дури минатата година, логично е граѓанските здруженија задоцнато да го кренат гласот против малата хидроцентрала. И сега, доколку референдумот не успе, Кочани и заштитеното подрачје од Соговски планини ќе добијат првата мини хидроцентрала, а доколку успее, пеналите кои треба да му заплатат на инвеститорот ќе чинат општината или државата по замашен износ на средства. Ама, што вели народот, кога се плаќа со народни пари, а не од џеп, многу е полесно да се поништат милионските договори. А дали некој ќе понесе одговорност?